Европски денови на културно наследство е манифестацијата во која се вклучија музејската збирка на Кочани и библиотеката Искра. Преку едукативно предавање учениците ќе се запознаат со културното наследство на кочанскиот крај. Главна тема за годинашните случувања е европското културното наследство и едукацијата. Од таа причина ние се одлучивме за една едукативна работилница која што ќе биде спроведена со ученици од училиштето Кирил и Методи, при што идејата ни е преку едно едукативно предавање најпрво да ги запознаеме учениците со основните елементи на културното наследство кои што ги има сочувано во Кочанскиот регион, а понатаму тие преку еден ликовен перформанс да покажат што им оставило посебен впечаток и крајниот резултат ќе го изложиме да го видат граѓаните. Колку тоа ќе биде интересно за самите ученици? Па јас се надевам дека ќе побуди интерес, токму од таа причина и го организираме и како што кажува и насловот културно наследство и едукација, значи ние на тој начин преку игра се обидуваме да навлезат колку што се може повеќе во културното наследство на нашиот регион. Изработените дела од перформансот во кој учествуваат ученици од Основното училиште Свети Кирил и Методиј од Кочани ќе бидат изложени утре на изложба во Кочанската библиотека.